Златко, здраво, супер изгледаш вечерва. Кажи ми, колку чини аутфитот, дали сам си го искреира? Здраво, голем поздрав за фамилијата Бајрам за супер организација. Увек кога смо на ромски бал, супер си поминуемо и супер е добра забава. А околу цена на мојот аутфит, ја нема да кажем ништо, заради тоа што задно кога зборев за мојот аутфит, имаше милионски, милионски прегледи и имаше многу хејтери, мене тоа не ме занима, но да не отварамо хејт коментари. Околу, најбитно дека ја супер изгледам, блескам и само ми фали мојата круна утриде. Се сложувам дека стварно супер изгледаш. А кажи ми, дали имаше шанса малце да разгледаш наоколу, да ги разгледаш аутфитите на другите гости вечерва и што мислиш за нив? Нормално, мене секогаш, тоа е професионална моја мана, што прво го гледам аутфитот па човекот, за жал или за среќа, тоа е така. А морам да кажам дека вечерва мажите имаат многу похрабри комбинации него жените и морам да застанем на страната на мажите, зашто се многу поскоцкани, многу по-вау дотарани него жените. Така да, мислам дека вечерва водат мажите. Што е тоа што те натера така да мислиш? Мислам, кој беше првиот впечаток што те натера да мислиш дека мажите можеби подобро изгледаат? Дали виде некој, посебно некој гостин кој што ти го привлече многу вниманието? Да би кажал име, сигурно не ги знам, но би кажал дека мажите, да, но би кажал дека имам доста мажи што паѓаат во око, типот на светкави одела, украсни одела, кошулја со многу вес, така да многу похрабри комбинации видовме од мажите него од жените. Супер, супер, Златко, фала ти многу, убава вечер да си имаш. Убава вечер и на вас.